Христос воскресе, навистина воскресе. За многу години, почитувани гледачи, великденските празници. Денеска е 6 мај 2013 година, втор ден Великден. Започнуваме со подготвените содржини во денешното издание на вестите. Митрополитот на Повардарската епархија, господин Агат Ангел, со свештенослужители од епархијата, денеска на втор ден Великден и празникот Ѓурѓиов ден, одслужи света литургија во црквата Свети Димитрија во Кавадарци. Апелираше да не дозволиме да ни старее нацијата и да се вратат повеќе детните семејства во Македонија. Великден или празникот на Христовото воскресение е дефинитивно најголемиот христијански празник. Страдалната седмица заврши со новиот ден, денот на воскресението. Ние сме свикнале да ја делиме неделата на 7 дена, но денес се установија тајната на 8миот ден, тоа е идниот ден, кој треба да дојде за никогаш да не заврши, како што завршува секој ден на ова наше време. Христовото станување од мртвите е потврда на сите негови зборови, на сите негови ветувања. Подоцна апостол Павле ќе зборува: ако Христос не воскреснеше, ќе беше залудна вашата вера, ќе беа залудни вашите надежи, зашто ќе верувавте и ќе се надевавте напразно. И навистина е така, бидејќи Христос не ветуваше при времена поправка на нашите животни услови, како што ветува, например, некој политичар, економист, кој ги проучил космичките закони, па вешто се раководи според нив, туку ветуваше една сосема нова реалност како креатор, кој е моќен и способен да ја создаде таа реалност, поинаку кажано, како господар над животот и смртта. Утрото на третиот ден од Христовата смрт, до неговиот гроб дојдоа прво жените мироносци и ја најдоа тргната плочата што го затвораше гробот. Внатре во гробот сретнаа еден пресветол ангел кој им ја кажа веста за Христовото воскресение. Ова вест од тогаш секоја година ја објавува црквата низ целиот свет, како најрадосна вест за целиот човечки род. Митрополитот на Повардарската епархија, господин Агат Ангел, со свештенослужители од епархијата, одслужи света литургија, на која присуствува голем број верници, а меѓу нив градоначалникот Александар Панов, председателот на иницијативниот одбор за изградба на новата црква Света Петка, Митко Јанчев, и останати представници на бизнис заедницата. Воскреснатиот Бог, преку неговото воскресение, неговата светлина, нека ги просвети нашите души, нашите срца, нека ни го отвори патот, како што му го отвори патот на разбойникот до Царството Небесно, и да бидеме со него во тоа Царство Небесно, за кое чезне секоја христијанска душа. Светата црква денеска празнува еден голем друг празник, посветен на светиот великомаченик Ѓорѓија. Денеска е и Ѓурѓов ден, драги мои. Така се совпадна ова недела, воскресението Христово, празникот на празниците, да паднат истовремено да се чествува со празникот на големиот Божји угодник, светиот великомаченик Ѓорѓија. Во нашата света македонска православна црква имаме многу места, многу цркви, манастири посветени на светиот великомаченик Ѓорѓи. Имаме многу имиња наши што ги носат наши македонци Ѓорѓи. Имаме исто така параклиси кои се посветени на овој голем Божји угодник. Вие знаете дека само во нашиот крај, во Тиквешијата, имаме манастир во Неготино, Полошкиот манастир на Тиквешкото езеро од 13 век. Потоа по селата имаме доста цркви и манастири посветени на овој голем Божји угодник кој го даде животот маченички за Христа, Бога Спасителот наш. Празнувајќи ги овие свети денови, драги мои, осветувајќи и нашите души и душите на нашите семејства, на нашите домови, преку добиената благодат од Светата Црква, сите оние кои дојдоа и му се поклонива на Светото Христово воскресение, ја почувствува благодата Христова, ја почувствува благодата Божја,
ја почувствува убавината Божја, почувствува колку е добар и колку е благ нашиот Спасител Господ Исус Христос. Ме радува фактот што моите свештенослужители пофално се изразива за припремниот период на нивните парохијани во градот Кавадарци, што значи дека многу наши браќа и сестри овие велики пости, великденски пости, најстроги пости во годината ги постат поголем број помлади луѓе, и тоа ме радува што навистина последната недела, нарочито страстната седмица, посветена на страдањата на нашиот Спасител Господ Исус Христос, многу луѓе се исповедале и пристапиле кон чашата на спасението, примајќи го телото и крвта на нашиот Спасител Господ Исус Христос. Ве молам, драги мои, бидете пример на вашите домашни, на вашите дечиња, бидејќи иднината на нашата земја, иднината на нашата држава, иднината на нашата црква, драги мои, е младината. Ако ја изгубиме младината, тогаш остануваме стара нација, изостарена нација, нација која ја чека пропаст. Затоа и Светата Црква се моли на Спасителот наш Господ Исус Христос за благосостојба нашите млади мајки да раѓаат повеќе дечиња, да имаме помладок во нашата заедница, во нашата држава, за да можеме, драги мои, нацијата да си ја сочуваме, името да си го сочуваме, јазикот да си го сочуваме, црквата да си ја сочуваме и државата да си ја сочуваме. Само со помладок, само со љубов на нашите сестри кон рожбата, кон татковината. Секоја рожба е дар на татковината и на црквата, затоа што Бог промислува за секое дете. Оние што се повозрастни знаат дека биле по 4, 5, 6, 7, некаде и 9 дециња и 11 имало. Зар мајката имала време сите да ги гледа? Бог ги чува децата. Или денешните мајки, бебето плаче, месец, 2, 3 големо е. Мајката се чуди што му е, но Бог го чува, верувајте, драги мои. Бог не чува сите и тие ангелчиња ги чува. И секое дете е определено според Божјата промисла. Некој ќе биде лекар, некој ќе биде работник, некој ќе биде правник, некој ќе биде владика, некој ќе биде монах, некој ќе биде свештеник. И така ната. Секој според Божјата промисла денеска делува во овој свет. И не случајно градоначалникот повторно е градоначалник. Това е Божја промисла, драги мои. Апостолот Павле вели: власта е дадена од Бога и таа власт треба да се почитува. И затоа Светата Црква ги почитува оние кои раководат со нашето општество, бидејќи тоа е ставено и запишано во книгата на книгите, во Светата Библија, и во Стариот Завет, и во Новиот Завет се вели дека власта треба да се почитува. Така да, сакам да ви кажам, нема ништо случајност и нема случајност кај Господа. Се е Божја промисла, драги мои. И затоа на таа Божја промисла треба да и се поклонуваме, да и се покоруваме, а да го славиме името на нашиот Спасител Господ Исус Христос. Мирот Божји, драги мои, што Христос воскреснатиот им го остави на апостолите во горната одаја каде што беа затворени и исплашени, чекајќи го Утешителот, нека биде во вашите срца, во вашите души, во вашите мисли, Божјата енергија, Божјата благодат, Божјата љубов, однесете ја во вашите домови, на вашите најблиски. Со вашето влегување во вашиот дом,
денеска го осветувате домот, бидејќи да имате примено благодата. Светиот Дух го посетил вашето срце, драги мои. И денеска тоа го почувствувавме со прекрасното пење на вашиот црковен хор. Како да вевме и да славевме воскресение со светиот великомаченик Ѓорѓи и со сите наши маченици и маченички, сите праведни преподобни кои се во небесната црква, славејќи го таму воскреснатиот Христос. Славејќи, драги мои, и ние овдека на земјата, ви посакувам добро здравје, мир, спокойство, љубов, добри да се почитувате, да се сакате, да живеете христијански православен живот. Од ваше име, драги мои, од мое име, од името на свештенството, би сакал на господинот градоначалник да му благодарам што еве секогаш во секое време е со својот народ во оваа наша света црква, народ кој повторно го донел како градоначалник, народ кој го дал својот глас за него, тој со нас тука, ја чувствува должноста кон народот, кон црквата, кон Бога и му благодари на Бога што повторно му овозможи да биде на чело на оваа наша црковна општина, што ние како црква навистина многу сме благодарни за неговото ангажирање околу црквата, околу се она што има потреба црквите. Ние како земна црква имаме потреба и мораме да соработуваме со сите општествени фактори што се во оваа општина. Божјата благодат, воскреснатиот Христос, нека биде со вас. Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! Нека е честит празникот. Денеска се навршуваат 22 години од смртта на Сашко Гешовски. Тој беше првата жртва при распадот на Југославија. Поминаа 22 години од загинувањето на кавадарчанецот Сашко Гешовски, првата македонска жртва во Југословенската војна, под превезот строго доверлива воена тајна. Ова убиство остана мистерија. Таткото Гоце и мајката Цвета не дознаа како згасна животот на нивното чедо, кој го пратија да отслужи воен рок во Сплит. 19-годишниот војник Сашко Гешовски утрото на 6 мај бил на должноста стражар во командата на воено-поморската област во Сплит. Таму протестираа над 30.000 демонстранти, почнаа безредија и престрелки. Еден од куршумите беше фатален за кавадарчанецот. Останува непознато како загина Сашко. Според едни кажувања, тој е убиен од хрватскиот муповец Иван Врадољак, а според други од негов старешина, поручник на ЈНА. Наглите промени на времето создаваат проблеми и за земјоделските производи. Температурата од над 30 на степени не е пријатна за растенијата во овој период, вели професор доктор Ристо Вучков во емисијата Агроспектар на КТВ, што ќе ја следите во четврток. Еве малдел на оваа тема. Првите 3 месеци имавме една блага, неодредена зима, која требаше со пониски температури, тие штетни инсекти и патогените ги уништи. Тоа не е сторено, тоа е живо. Имавме во последните, тука февруар, март и април, преку 360 литри врнежи од дожд, кое нешто предизвика големи штети, тоа во претходните емисии го зборевме. Струмишко беше поплавено, цела Македонија беше во еден колапс по однос на тој вишок од вода. И што се случува? Таа крајност, споредена со сегашната, крајот на април, да имаме 30, 32, 33 степени на отворена температура. А јас одма ќе се префрлам во пластениците дека е преку 60 и 65. И директно на сонце е многу повеќе од 32. Тие стресови, тие шокови ги доживува растението.
дали тоа праска, дали е винова лоза, дали во пластениците, пиперката. Како и ние луѓето, и сега таквото необично време гледаме сите нас ни ствара една целосна деконцентрација по однос на нормалното живење и работење. Со еден збор, времето со таа глобална климатска промена, ние во првата емисија кога почнавме, јас го реков дека евидентна е таа глобална климатска промена, евидентно е кинење на она озонска обвивка и се плашам да не сме во таа зона каде што директниот сончев зрак, кој е така јак. Минатата година ние во Валандовско имавме опекотини на она јужна страна на плодовите од јапонското јаболко младо. Тоа значи прегорено, тоа значи озрачено. И, значи, како да ја нема она озонска обвивка што успева нас да не штити. Така да, сегашната температура од 33 степени Целзиусови во пластениците, како што реков, скоро дуплирано, секако негативно се одразува. Може би и поштетно отколку оние формални ниски температури кои ги имавме. Во пожар утринава во Кавадарци изгоре куќа на улица Божо Димов. Пожар ја запати утро во куќата на улица Божо Димов Павел со број 11 во Кавадарци. Целиот кров беше изгорен, на пламените јазици го остави покуснената во објектот. Откако починале собствениците на куќата, во неа неколку години не живеел никој. Наследниците кои беа дојдени на лице место рекоа дека штетите доправа ќе се утврдуваат. Млади кавадарчани кои поминувале покрај куќата први го забележале пожарот, па ја повикале против пожарната единица од градот. Пожарникарите веднаш дошле кај куќата и историле се што можеле да се стори, но поради топото време огнот брзо се ширил. Се интервенираше со 3 противпожарни возила. Неофицијално можеше да се слуша дека објектот го посетувале наркомани или наркомани. Дали е тоа точно и ако е, дали има врска со пожарот или пак пожарот има врска со електричната инсталација или нешто сосема друго, останува да се види. Објектот немал струја, но имало електричен довод до куќата. Крај куќата имаше и полицајци. Причините за пожарот доправа ќе се утврдуваат. Уште една планинарска акција реализираат денеска планинарите од Планинарското спортско друштво Орле Кавадарци. Кај селото Гарниково и Бојанчиште во близина на селото Драгожел, таму беше најновата акција на планинарите од Планинарското друштво Орле, која тие денес ја изведоа, на која учествуваат десетина планинари на ово планинарско друштво со долгогодишна традиција во Кавадарци. Беше тоа уште една успешна акција исполнета со заедничко дружење, уживање во природата, споделување на заеднички доживувања кои остануваат да се памтат. Оние пак кои доаѓаат често на овој дел од Тиквешијата им кажуваа на останатите за билките, за камењата, за природата наоколу и за случаите од минатото кои се пренесуваат од колено на колено. Сите беа единствени во ставот дека планинарението е начин да се развива другарството, да се наполнат батериите од секојдневното трошење при реализирањето на вообичајните опрски и да се ужива во чистата еколошка средина. Не е прв пат планинарите на Орле да си поминат убаво на една ваква заедничка акција. Нема да биде ниту последен. А оние што беа денес заедно на планинарење веќе прашаа каде е следната акција. Времето утре ќе биде претежно сончево со локална облачност, попладне со услови за дожд, температура до 29 степени, УВ индекс 7. Информацијата за времето беше и последна во вечерашното издание на вестите. Секој добро со нашата програма.